Почитувани и сакани кавадарчани и тиквешани, бидејќи главната цел на моето застапување како пратеник со ваша доверба ќе биде развој на Кавадарци и Тиквешијата, ви презентирам дел од програмата на Коалицијата за подобра Македонија, што се однесува за регионот Тиквеш. Прво, у делот на сообраќајниците се предвидува реализација на реконструкцијата на регионалниот патен правец Кавадарци-Неготино, што е многу значаен и од сообраќаен и од безбедносен карактер. Второ, се предвидува во програмата реконструкција на патот Кавадарци-Росоман, кој што патем е и врзан со изградбата со мое учество и придонес во неговото изведување. Се предвидува исто така една многу битна работа за стандардот воопшто во Република Македонија и за нашиот регион Тиквеш, а тоа е реализација на дел од трасата на гасоводот, кој што знаете сега се изведува од Штип за Неготино, а во 2017 до 2018 година треба да се реализира на релацијата од Неготино, Кавадарци за Прилеп. И секако, една од најкрупните капитални инвестиции, тоа е хидроцентралата Галиште, која ќе значи препород не само за овој регион, него и вкупно за Кавадарци, за Република Македонија. Сакам да ви се обврзам дека нема да постое никој план, нити никоја програма за развојни проекти на парламентот и на владата и соодветните министерства, во кои што будно нема да ги следам делот на застапувањето на реализација на развојни проекти за Кавадарци и за Тиквешијата како регион.